Dobar den, pogledajte nedeljniot presek na globalniot finansijski pazar. Американскиот долар падна во однос на главните контравалути поради внимателност од страна на инвеститорите пред говорот на Джанет Јелен, кој ќе го одржи на симпозиумот на централните банки во Джексон Хол, кој говор е планиран за во петок. Инвеститорите се надеваат дека Джанет Јелен би можела да даде некои сигнали поврзани со очекуваното зголемување на каматните стапки. Минатата недела доларот порасна по изјавата на председателот на Федералната банка во Сан Франциско, Джон Вилијамс, каде тој изрази подршка за зголемувањето на каматните стапки веќе на состанокот на ФЕД во септември. Од друга страна, еврото падна во вторникот во однос на доларот по измешаните резултати од фабричкиот и услужниот сектор во еврозоната за месец август. Минатата недела британската фунта падна во однос на доларот и покрај позитивните економски резултати. Силното подпирање на британската економија на увозот исто така врши силен притисок над фунтата. Британија има значајно повисок увоз на добра од извоз и затоа е многу зависна од странските инвестиции. Сепак, референдумот ја поттикнува загриженоста дека во иднина странските инвестиции значајно ќе се намалат. Извештајот на Банката на Англија за инфлацијата во меѓувреме покажува дека падот на фунтата може да се смета позитивно кога станува збор за странските инвестиции, креирајќи ефтини цени. Кога станува збор за јапонскиот јен, пазарниот сентимент е доста чувствителен откако гувернерот на Банката на Јапонија, Харухидо Курода, во текот на викендот изјави дека постои реална шанса Централната банка да имплементира нови мерки на монетарни олеснувања на состанокот кој ќе се одржи наредниот месец. Во текот на оваа недела, извештајот за инфлацијата во Јапонија ќе биде исто така во фокусот на инвеститорите. Цената на златото падна на почетокот на оваа недела на двонеделен минимум под притисок на јакнењето на доларот. Зголемените шанси дека ФЕД ќе донесе одлука за нормализација на монетарната политика, веќе наредниот состанок врши силен притисок врз цената на овој благороден метал и ја намалува неговата побарувачка. Инвеститорите на злато со огромно внимание ќе го следат излагањето на Джанет Јелен во петок, со што би добиле појасни сигнали во врска со идната монетарна политика на ФЕД. Цената на суровата нафта падна под 49 долари по барел во текот на вторникот, со што беше запрен августовскиот растечки тренд. Загриженоста поради преснабденоста го надмина оптимизмот поради евентуално замрзнување на производството на наредниот состанок на ОПЕК. Милитантните групи во Нигерија, која превзема одговорноста за повеќе напади на нафтени објекти, изјавија дека се спремни да потпишат примирие, додека пак Ирак ја обнови својата активност на северниот нафтовод, која активност беше прекината на почетокот на оваа година. Сето тоа заедно имаше влијание на падот на цената на нафтата на почетокот на оваа недела. Цените на акциите на глобално ниво пораснаа во вторникот по падот на доларот предизвикан од страна на спекулациите околу идните монетарни политики на ФЕД. Од почетокот на неделата Никеј 225 е во умерен пад, додека DAX 30 е во благ пораст. Американските индекси останаа скоро непроменети со тенденција за раст. Го гледавте неделниот пресек на глобалниот финансиски пазар.